Да, ете аплаузи од присутните во студио. Тубово е кога сцената е полна со музичари, кога постојат вакви соработки и дружења на сцената. Да, шаренило е, весело е. Различно, а сепак исто, слично и така. Ни го преплавивте студиото со новата музика, вака во хардкопи ги имаме винилите, го имаме и CD-то. Како кажа, на само еден час пред концертот пристигна, веќе достапна и за публиката. Така, сеќе ги шетаме со нас секаде, секој ден. Джабе не стига. Да надокнадиме што ги немаше до сега. Да, предизвик стана некако во последно време, нели да се издаде и на винил. Едно посебно чувство за музичарите да се ја видат својата музика на... Тоа е неприкосновено чувство. Затоа што некако како едно само признание си даваш сам на себе, без разлика кој е издавач, така да тоа, затоа што доживуваш како еден вид трофеј, знаеш, она, сето друго, дали е хардкопи или како што кажа, или... Да, има дефинитивно има поголема вредност, тоа... вака го држиш повнимателно. Ова е друго, некако трајно. Нели, да, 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 како албум со слики од одмори, од настани, од сето тоа, бидејќи тоа е, секоја песна е така и создадена, и е некакво сеќавање на нешто. Да, и некаква емоција, со оглед на тоа што да стане така збор за еден колоритан албум, односно секоја песна беше, нели, еден вид боја која треба да подсети на некоја емоција. Фамилиарен албум. Сите сме тука како една фамилија во ова дело. Така. И со сите бои што ги имаме, нели, 13 со нивните нијанси. На јас и Елена муабетавме за албумот и таа некако ни ги сподели со нашата публика своите импресии околу процесот на создавањето. Сивот си некако врзан со текстовите. Добре, ја забележав пред да ни летна. Ти си некако врзан и со текстовите, но си коавтор на делот песните, некако сте тоа јадро кое е задолжено за музиката, како ти го доживуваш овој твој албум? Па, мене е најдраг проект до сега што сме го правил, затоа што не само затоа што многу долго време го правев, мислам, значи, него најискрен однос имавме со музиката и само затоа што е авторска и некако баш она што сакаме ние да го кажеме. Не се додворуваме на публиката. Не интересира рейтингот како ќе иде, иако добро иде, да се пофалиме, меѓутоа едноставно многу е битно да си искрен. Значи, особено кога се занимаваш со музиката, искреноста е најбитна некако, ако не го правиш тоа што го сакаш, е, он и прави. Така, овој албум ќе живее понатаму веќе на некои други закажани настапи, Елена, ти ги споменаш да не ги... Да, така, прво сакав околу овој настап, да кажам, дека беше предизвик. Песниве се создавани со различни музичари во различен период, меѓутоа на сцена излеговме како компактен состав од 9 музичари. Имавме канон, потоа бас-гитара, тапани, труба, саксофон, кларинет, значи еден колорит на инструменти, чело и така натаму, така што звучеше, предизвик беше да се прилагодат и аранжмански овие песни за да зазвучат во таков голем состав каде што се работи за различни инструменти и различен израз музички, да, што го нудат тие музичари. Имаме соработка со прекрасни музичари на сценава. Така што е интересно да се шара од стил во стил, да се импровизира, нуди многу можности. Како што видовме и од ова пред малку. Така, да, исто така и со гостите се разбира. Офест ќе биде еден од настапите во периодот кој предстои. Првиот настан кој што за сигурно не е закажен скопски концерт, тоа ќе биде на Офест на 4 јуни. Така што тоа секогаш голема чест е за нас да бидеме дел од Офест, од тимот на Оливе Белопета, така што ете уште сега се радуваме и сме полни со идеи и возбуди како ќе биде и тој концерт, што се ќе внесеме како предизвики таму. Понатака планираме и уште еден голем јубилеен концерт, оно што го најавив и минатиот пат, да биде некаде во септември, најверојатно во Филхармонија.
и да тоа се околу скопските концерти, така што ќе ги имаме повеќе целни групи и ќе ги анимираме скоро сите луѓе со различни стилови, кои што ете, во МКЦ, во Кино Фросина беа, да речеме, една популација на луѓе, овдека ќе биде поширока и се надевам дека и... Дека има прилика да живеа музиката на, така, на повеќе сцени во... Во различни облици, понатаму е жива материја која што верувам дека ќе ја менувате. Така, што се однесува до скопските концерти, секако планираме промоција и низ градовиве и ќе видиме низ светот како тоа ќе функционира. Тоа ни се желбите сега за сега. Секако уште по некој видеозапис. Не, да, и за тоа сме дојдени вечер. Имаме многу работа со Баклава да испромовираме. Станува збор за видеозаписот за темата Тиркис. Тоа е нешто што е актуелно и тазе од работилницата на Баклава. Така. Да, се работи за сосема нов спот. Може би еден од подобрите спотови што сме имале, барем кинематографски. За тоа заслужи на екипата на 091 и режисерката Јана Мишо. Така што ја присуствував на снимањето. Ама од другата страна. Да, од другата страна. И воопшто целиот процес. Ке те прекинем, направивме розева верзија со Сибо од ова тиркизнава што ќе видиме. Да, на крајот после снимањето, така што може би некој ексклузивно ќе ја видите. Ке ме уценуваат со тоа. Да. Има добро материјал. Со розеви пердуви и розеви. Да, навистина еден интересна игра на бој или на како секогаш храбра во стајлинзите и во изразот на сцена, поднос на костими, фризура, шминка. Така, да. Сега имав исто така една голгота за овој концерт, што и како ќе се, како ќе изгледам, бидејќи обично, што се однесува до дизајнерите, некако најмногу себе се си верувам, бидејќи имам изградено некаков стајлинг личен и многу е тешко да ме облече некој друг, ете така, просто кажено. Но за среќа и во последен момент имав огромна поддршка и сакам да ги поздравам Јана Манева Чуповска и девојката Даниела која што ми едноставно ми понуди една прекрасна облека која што совршено се склопи со моите уши вилински обетки од филигран и капчето со Парис пендолири од Турција и некои кондурчини исто така кои што беа соодветни за тоа и така, да. А што се однесува до спотот, ете, све што имав тирки со дома донесов, па монтираа све што им се допадна тоа. Зошто е одбрат за тиркис? За тема која... Па, некако почваме да следиме и публиката што сака, бидејќи наше питање е дигитално. Кој имаше најдолго кликови веќе на... Да, така. Онлайн. Бидејќи ни е дигитално изданијето и приметивме дека голем број слушатели за сега води како тиркис. Кон тиркис. Да, и тоа едноставно беше. Значи, тоа е таа песна, окей, нас тите песни ни се драги. Така што ни олесни изборот практично. Значи, продолжете да кликајте. На новите песни од Баклава, да видиме кој ќе биде и следниот видеозапис. Добро ви благодарам многу што уште еднаш еве вечерва го споделивме она што е ново од Баклава. Се разбира, треба публиката да си го преслуши, да најде свој фаворит. Ние ќе се одјавиме. Имаме сигурна промоција и на самиот албум. Ова беше концертна промоција, значи за звукот. Меѓутоа, за самите винили и целиња, со нашите покровители Арс Ламина, ќе се при крајот на месецот ќе отвараме и нашиот издавач Берин. Значи тогаш ќе ви известиме, вие се уште од сега поканете. Повторно. Така. Тогаш ние ќе дојдеме кај вас. Така. Ви благодарам за гостувањето, ќе уживаме со тиркис во продолжение. Ајде за сите оние кои што ете уште го немаат преслушано доволно новиот албум на Баклава, да уживаме со уште една песна. Thank you.